Добра вечер, момци, девојки, добра, добра, уште едно ново видео. Јас сум Кристијан, само ќе се поблиску за. Е, така. Денеска, момци, девојки, може да претпоставите зашто сум облечен во сако, бидејќи познатиот јутубер Стефанатор почнува да го вреѓа и да го понижува Фејпи. Што беше работава? Фејпи може би го знаете, може би не. Доколку не го знаете, отидете кај Фејпи, сабскрајбнете му на канал, бидејќи детето е страшно добро се труди со јутубов. Е, сега вака, што толку ме изнервира да направам вакво видео? И што е вака снимано касно? Сите знаеме дека Стефанатор има серијал 90 секунди. И сега Фејпи си прави као пародија од 90 секунди. И тука Стефанатор му напишал порака на Фејпи: „Брат, те замолувам вака и вака да го избришеш видеото, бла бла, да не ти го“, у стил као да не му го снема каналот. И сега гледај колку е злобен Стефанатор. Може некој ќе ми се стави против мене, не знам. Тоа е ваша одлука, али гледајте сега работа, значи, Фејпи дете од 12, 14 години, а Стефанатор дупло повисок и постар од него. И сега работа што, наместо Стефанатор да му даде поддршка, да му рече: „Аба, продолжи само дале, ќе успееш“, Стефанатор го понижува, значи му вика: „Те замолувам да го избришеш видеото, во спротивно ќе морам да одам со YouTube постапки.“ Е па вака, значи, не знам како да ви кажам, лицето и маската на Стефанатор падна. Бидејќи Стефанатор долго време се криеше под таа маска дека е кул дечко, дека е супер, дека има добро понашање. До ден денес, додека не му падна таа маска. И исто слично вакво видео има направено као Стефан Лазаров. И ќе дам сѐ што е во моја полза да докажам дека Фејпи е во право. А Стефанатор или Стефан Рашковиќ, со 111.000 сабскрајбери, му се понаша ѓукатски на дете кое е помало од него. Ајде, добро, некако тоа ќе прекутиме. Али работава е што Фејпи стварно се труди квалитетно да успее на YouTube, а сега од кога Стефанатор ќе биде навлезен во Кал, сите знаеме кој му е најдобар другар на Стефан. Марко или така кажано на Джипи, е па може би ќе дојде до ситуација каде што Марко ќе не може да го вади Стефан од Кал и Стефанатор ќе пропаѓа, ќе пропаѓа. Не, дека цела македонска YouTube сцена се сврте кон Стефанатор, не дека го вреѓаме, туку му даваме само насоки да не се понаша така, бидејќи тоа што Стефанатор го прави не е убаво, бидејќи насловот на ново видео ќе биде вистинската маска, тоест падна маската на Стефанатор. Значи, Стефанатор го прави најподлото нешто, најпонижувачкото, најлажното, кога ни ги полни главите само со манипулативни работи, му ја полни главата на детево, значи, му се заканува дека нешто ќе му се подеси со канал, значи, не знам, за Стефанатор имав добро мислење, но сега мислењето ми се смени, бидејќи од мое лично искуство го имам запознано Стефанатор, не лично, али вака од митап, од ова, оно, го знам. И мислев дека е кул дечко, али од кога дознав дека вака ѓукатски се понаша, дека се понаша многу кретенски со мали деца, мислам дека мислењето ми се смени. Така да, вака, една порака до Стефанатор. Стефанатор, биди свој брат и немој да се закануваш на тие што се понемоќни и послаби од тебе, брат, бидејќи ти ќе му се закануваш сега на Фејпи, ама тебе ќе се врати дупло лошо. И уште една порака до Фејпи. Фејпи, брат, слободно, брат, прави си видеа, значи, што ти лежи овдека на душа, кажи си, снимај си, значи, ич гале да не ти е, имаш моја поддршка, а Стефанатор ќе си добие посебно видео, бидејќи гледам, јавно те тера, те тргнале да ја терат оваа драма. Па тоа беше тоа за ова кратко видео, ако се допадна, оставете лајк, сабскрајб. И тоа е тоа, а ние се гледаме во следна прилика. А следно видео. Peace, bro. Стефанатор, брат, не чини ова што правиш. На вистина не чини, као Фејпи се труди, а ти го понижуваш. Значи, Македончиња такви сме, нема да ме загазите, 10 лајкови дистрак на Стефанатор. Peace, bro. Љуби ве, брат.